Во денешно време, кога речиси сите животот го живееме во брз ритам, исклучително важно е да се грижиме за начинот на исхрана. Здравата храна, која треба редовно да ја конзумира нашиот организам, го содржи сето она што е неопходно за здрав и нормален живот, бидејќи со конзумирањето на разновидна здрава храна се добиваат сите потребни хранливи материи. Во центарот на Кичево, Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ организираше јавен настан со цел да укаже на важноста од конзумирањето на здравата храна. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ од Општинскиот комитет Кичево денес во рамките на своите активности организира настан за промоција на здрава храна. Со овој настан, каде што промовираме која е здрава храна и која е најдобра за граѓаните, сакаме да ја подигнеме свеста за здрава исхрана, затоа што здравата исхрана значи здрав живот. За да се храниме здраво, потребно е да знаеме дека храната е двигател на животот и дека вкусната храна не е секогаш и здрава. За правилен раст и развој на нашиот организам потребно е секојдневно да внесуваме избалансиран внес на разновидна храна, богата со макронутриенти и микронутриенти, значи тука се вклучени протеините, мастите, јагленохидратите, растителните влакна и заштитните материи, односно витамините и минералните материи. Тоа го внесуваме, значи, преку внес на овошје, зеленчук и житарици во текот на денот, меѓутоа тука не се исклучени, значи, во здравите продукти, нормално дека во умерени количини и месото и млечните производи. За здрава исхрана потребно е внимание и разумно однесување, советуваат и нутриционистите, но додаваат и дека за здравјето да биде во поголема мера сочувано, неопходна е и редовната физичка активност.